священниці, вйобані боці, добрі патріоти, Македонська та Православна Церква, дорогі гості, помічниці і приятелі на Македонії, на македонський народ, вистина, до 3,5 години, ЕТБА в ова сала, са много радосим, що са гледаме и ки можеме да кажеме за нещо по-ново, за нашите активности. Ете, първо треба да не забравам, да му благодарам на организацията, Победията и аз по на нейният председател Мето Володски, на нейните съработници, много добри съработници, на Ана, на Лидия, на Злата, на Марк и на сите, знайни и незнайни. Вистина, то не е похвалба, та е вистина. От името не сакам да се фале, то ще ти го кажам. Имам познаято от мало дете. Но благодарам на Господ, ето от тия мали деца, що ги гледай, ден е свободител. Един амбасатор реагира и работе, като да е от 5 години изкуство. Благодарам устраце. Успеште, що има в Америка. Стрелите! Дев'ятнайсет години идам и пътувам на международните институции. Но так, по високо ниво, за пръв път се слава. Да се стретиме с отговорената амбасаторка, що е за човешки права на Министерката за надворащите работи госпожа Клинтон и да напоздравя от името нея. Накрай, да свършиме ни рече, що сакате да му кажам на моята колегия. И му кажаме тие, що мислим. Исто така са стритове. Со председателот на църквите. За прв път вземе летуване от и спорот со нашата църква там. Веруваме, ми кажаја от и кибрава, што кибрава на скоро време да се сврши. Исто така, от конгресмените, от сенаторите, конгресмените, от и ки донесат закон на конгресот, за да защитат нашите човечки права. Що по-големо има не истина да чуем. И вирува вашето това, да се прави дело. И това истина от тия деца, що работят в Америка, дейни и нокя, за да го яват нашия проблем. Егейския дел на Македония, Пиринския дел на Македония, дека живат македонци, да имат право за школа, за църкви, да можат да се изразуват на нейния майчин язик. Още еднъж голема благодарност до вас. Здраве и стрека и да придържуваме така. Сега на бразина. Грация, ние жараме, че са най-към тежка ситуация. Ние живим и там. Сакаме истина да се реши економичен проблем. Но и сакаме Грация, да поможат европейците, ама и треба да му се каже да им почитуват и човечките права. Аналитичари, що читам на гръчки вестници, кажуват истина от Европейската унија, е ставена на темели погрешни
От і до ден денес не са почитуват човечките права. И вистина, нема вистинска демократија. И затоа многу од американци напрашаат, зашто не од Европејската унија? Зашто идите кај нас? Кажаме, да, оти не сакат да начујат, не сакат да наслушат, и кажуват, оти знаете, ние грцки член на Европејската унија, имаме солидарност и не можеме да критикуваме, да кажеме оно што ќе правиме. Затоа му велам, ние идеме кај нас и веруваме на нас, оти можете да ни поможете. За да имаме и ние право да можеме да се изразуваме, да зборуваме на нашите јазик и да се работиме. Тоа беше да, окей, имате право. За жал, грчката влада, што кажува и на преговорка, е като валкот. Павлата мене, ама мислите не на мене. Вига и почитувам човечки права, хименам ки права на тие што асопортират и му дават пари, ама наутрото забрава се. И затоа не е много минето 2020 години. Зашто? Още проблемите се мислят ги реше со пертизо, со полицијата, со тортура и со децата, што ги фанатизира, или со митрополитот, со Лунци Антим, со секој неделя зборе против нашиот македонски народ. И од грчката телевизија, што и плакаме и ние, там като граѓани на Грција, да вика против нас и затоа господин Папандреу или денес господин Самарас вложат светот оти и почитуваат човечките права, оти вистина веруваат на Европа и на сите тие демокрацијски институции. Но, друга страна, го остават владиката Солунски, националната телевизија, телевизија што е под владата, се му дават половина сад, да не зборе за религија, да зборе против Македонија и против македонскиот народ. И да вика, оти, ако отворат нешто радио у Лерин, ние ќе одме со 5-10 басови и ќе издрушиме се там, кој не ќе оставиме ништо. Ако може то, да го кажува и на човек, што представува религија и вера. Тоа е најголемата страмота. За црквата исто така имаме проблеми, како кажа со децата. Сја не е полицијата и ставе децата. Не е малите. И знаеш ој да спиш ти, да се лигнуваш, на 12 сати од ноќте, на едното, да ти фарат камени, да ти викат у, и пред некој месеци ти фарлија губи од колите и ти е натурени тросу нафта и да изгорат куките. Та е демократијата на Грција. Затоа јас викам и не верувам оти Грција ги мене, да не се надеват и Македонија, затоа патриотот Никола Груевец, премиерот наш, да не му верува оти Грција ги смене. И му благодариме кога помина лани Бајки Бук или Баба Година на почеток кога помина Македонија. Вистина, кажа оти проблемот не и само за името, ама Грција треба да даде човечки права во егенски дел на Македонија. И му благодариме за тоа, ама на сите
нашите амбасатори, консули, дека се најдете они, треба да и барат нашите права. Тоа не е бракајне у грчките работи. Исто така, сакам да свршам, не сакам да ме дожурам, оти исто ни кажаја и у Америка, и у Канада, оти во шо го правите, треба да придолжите, още имате голема борба, ние ќе ви поможеме, ама поможете ни и вие. Затоа, рекоме, су вие деца, и су друзите сите, јас не сакам да разговорам, ама треба да прифатиме и да кажуваме вистината, егото треба да го ставиме и да го изкастриме, да признаеме на другу, че може да работа по-добро, да не сакаме да бидеме сите лидери. Оти кај ќе бидат много лидери, тие не можат да успеат. Защо па имаме преговорка, кога жената шо е за здравота, кога одат много бави, тога дето го извагат не е право, криво или не е живо. Затоа, наши братка и сестри, наши пријатели, ние сакаме да гледате отворено, да не носите едникото којни. Ама тоа е, знаеш, мој пријател и тоа го сакам. Јас ти шо да кажуваш, јас не да слушам. Меко да едно уше ми влево, да едно ми излево. Не, јас ви кажувам, 19 години да пометувате на 93 година во месец март да ме пречекате во Ругјал хотел. Тој ми тоа. Любовта за мојата личност, а знам и ви благодарам у срце. Вистина, јас на почеток од кај дојду, истин сам, јас ќе придавжам, јас не се придавам со Господ напред и со вашата сила. Јас не имам менето ништо. Црквата ќе се сврши трапејни. Денес има црква, служиме, проблемите кои идат, вистина идат. Имат голем пертицу и тражне полицијата, ама не треба да се плашат. Много са повикани, што имат идеја, зашто е тоа црква, та не е наша црква, та е Скопска црква, та е работе проти Гръцкия, тие си да работи. Но, колко ние му се плашиме, они толку повеќе прават тортура. Колку ние не му се плашиме се, тога и они ќе се плашат од нас. Сакам нешто още да кажам и да свршам. Тоа Евгенија не му кажа и добро право. Евгенија е една жена активна, и се така и нејни супруг Петар, они од Лерин, Свегорбо, Богоелиот Илија, извагаше вестни колеги, во моите години јас кај бех свещени колеги. Кај се скара, кај се доби на суди, со митрополитот Августин, што најголеми танти македонец владика, он стана до мене и маштити се по вестникот, затоа Бог да го прости и тие сите што помагат и денес деса со наш, како многу патриоти, Бог да им просте и му благодарен на Господ, што нас сите да ни дава здраве и сила да го придажиме овај тешок път. Ама верувам со Господ и со вас ќе победиме. Да живеме на Македонија. Makes us realize how blessed we are to live in this wonderful country, Canada, where we don't have to worry about people throwing stones at our house or throwing tires.
for being Macedonian.